Dobrodošli u Sipanle edukacije. Srednje obrazovanje, treta godina, predmet matematika, tema trigonometrija. Lekcija trigonometrijski kružnici i primjeri. Profesor Slobodan Aleksov. U mnogo literatura, učebnici, zbirki i tako natamo, pogotovo trigonometrijata, главен проблем на учениците представува, значи, затоа што имате еден куп формули да ги учите. И кои да се учат, кои да не се учат, кои ги запамтите, кои нема, кои ги препишуваат и така натаму. Меѓутоа, што е можно помалку да се учат формули на памет, јас одека ќе се обидам со еден концепт да скратам маки и да помогнам на учениците кај што може да се помогне, за да не се учи се на памет. Така да одек имате на куп формули, кои што немате потреба да ги учите, ако представуваат оптеретување. Ке ви кажам како да ги знаете, и како да ги применувате, и како да ги научите, без да ги учите на памет. Значи, ја имаме Декартовиот координатен систем, ке имате оските. Значи, кога треба да се помине на остар агол, значи со тригонометријска функција на остар агол, што е битно? Битно е прво да пазите во кој квадрант ви се наоѓа аголот и каков е знакот на функцијата во тој квадрант. Тоа мора да го запазите, тоа е првата работа. И втората работа, значи ако се врзете за x-оската, тогаш останувате на истата функција. Ако се врзете за y-оската, тогаш менувате, влегувате во ко функција. Оно изгледа на почеток сложено, меѓутоа многу лесно ќе го видите преку примери. И како сега ќе излезат сите формули со овој концепт. Само запамтете, значи, ако сте за x-оска, сте врзани за x-оска, значи, ако одите, например, 180 минус алфа или 180 плюс алфа, тогаш не ја менувате функцијата, останувате на истото. Или 360 плюс алфа, 360 минус алфа. Останувате на истото. А ако одите со y-оска, тогаш одите во ко функција. Сега ќе видите преку примери. Во првиот квадрант, аголот ќе биде остар и тој може да се изрази како 360 плюс алфа или 90 минус алфа. Ако одам на 360 плюс алфа, тогаш функцијата останува иста, синус, синус, косинус, косинус, тангенс, тангенс, котангенс, котангенс. А бидејќи во првиот квадрант сите функции се позитивни, затоа и функцијата овдека е секаде со знак плюс. Меѓутоа, ако се врзнете за y-оската и аголот го изразите како 90 минус алфа, тогаш, значи, од синус поминувате во косинус, од косинус поминувате во синус, од тангенс поминувате во котангенс и од котангенс поминувате во тангенс. Овде е грешно на овој минус, значи треба секаде да биде плюс, затоа што во први квадрант сите се плюсови. Ако аголот ви се наоѓа во втори квадрант, значи имате две опции, да се врзете со x-оска и да викате 180 минус алфа, или аголот да го изразите како 90 плюс алфа, односно се врзувате со y-оска. Ако се врзнете со x-оската, тогаш имате 180 минус алфа, значи синус со 180 минус алфа, значи функцијата ќе остане синус алфа, нема се смени. Синус останува синус, косинус останува косинус, тангенс останува тангенс, котангенс останува котангенс. Но се води секогаш сметка за знакот на функцијата, на правобитната функција, на ова на почеток. Значи каков е знакот? Во втори квадрант синусот е позитивен, затоа е плюс. Косинусот е негативен, затоа е во формулата минус. Тангенсот е негативен, затоа е минус. И котангенсот е негативен, затоа е минус. Ако се врзете со y-оската, 90 плюс алфа, од синус поминувате во косинус, гледат. Од косинус поминувате во синус, од тангенс поминувате во котангенс, и од котангенс поминувате во тангенс. И пак гледате знакот на правичната функција. Синусот у втори квадрант е позитивен, затоа знакот пред формулата е плюс.
косинусот е негативен, затоа преформувате знакот е минус, тангенсот е негативен, затоа овде е минус, и котангенсот е овдека исто негативен, затоа што котангенсот во втори квадрант е негативен. Ако аголот е во трети квадрант, значи, можете да го барате како 180 плюс алфа, или како 270 минус алфа. Ако одете со 180 плюс алфа, значи синус со 180 плюс алфа, еднакво на минус синус алфа. Зошто? Затоа што во третиот квадрант синусот е негативен, па ја ја тој минус напред, а се врзувам за иксовската, па затоа останувам на синус. Од синус останувам на синус. Затоа синус со 180 плюс алфа е минус синус од алфа. Косинус со 180 плюс алфа ќе останам на косинус, а косинусот во трети квадрант е негативен, затоа имам напред минус. Значи, косинус со 180 плюс алфа е минус косинус од алфа. Тангенс со 180 плюс алфа е тангенс од алфа. Значи, се врзувам за иксоската, тангенс од алфа ќе го препишам исти, меѓутоа, тангенс од во трети квадрант, внимавам на знакот, тангенс од во трети квадрант е позитивен, значи плюс тангенс алфа. И котангенс со 180 плюс алфа, останувам на истата функција, котангенсот е тука позитивен, што е котангенс од алфа. На истиот принцип и се изразени и овие формули. Значи, овде ќе имате 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, пута 4, 32 формула. Но принципот е сите ист. Значи, а примерата на овие формули ќе ја видите во наредните примери што следат. Значи, битно да се запамти. Обавезно се пази на знакот, тоа е прво. И второ, значи, ако идете со иксовска, останувате со истата функција. Ако идете со ипсилоновска, менувате, одите во кофункција. Примери сега ќе видиме. Значи, пресмете 6 синус со 120, тангенс со 300, по котангенс со 225. Синусот од 120 можеме да го представиме како 180 минус 60, затоа што 180 минус 60 е 120. Тангенс со 300, можемо го представам 360 минус 60, а котангенс со 225 можемо го представам како 180 плюс 45. Јас обично се врзувам за иксовската и не ја менувам функцијата, меѓутоа можете да се врзате с ипсилон, како сакате. И сега имате 6 по синус од 60 степени, од 180 минус 60 степени, значи аголот ви е во втори квадрант, таму синусот е позитивен, затоа овде има плюс, и останувам на истата функција, затоа што сум со иксовска поврза, и останувам синус од 60. Значи, овој 180 минус 60 е синус од 60. Сега одиме за тангенсот. Тангенсот, ако се наоѓа во четврти квадрант, тамо тангенсот е негативен, затоа дека стои минус, тангенсот 60 степени, затоа што сум врзан со иксовската. И на крај, се наоѓа во, ако е во четврти, 180 плюс 45, значи 225, тоа е аголот во трети квадрант. Котангенсот во трети квадрант е позитивен, затоа е плюс тука. И котангенсот 45 степени се препишува затоа што се со иксовската. И сега извршивме упростување. Останува шестката да множи со синус од 60 степени, по тангенс од 60, по котангенс од 45, се затоа кога се пресмета ќе се добие минус 9. Примерот под Б. Значи, имате тангенс од 27 по тангенс од 63. Вториот тангенс ќе го изразите како тангенс од 90 минус 27. Ова 63 ќе запишете како 90 минус 27. И тоа ќе добиете 90 минус 63, тоа ќе добиете 27. И ќе имате тангенс од 27 по котангенс од 27 е 1. Наредниот пример. Косинус на квадрат од 2π минус алфа по синус на квадрат 270 минус алфа врз тангенс и по котангенс. Значи, што е карактеристично? Тука ви се мотаат и степени и радијани, тоа е едната работа, и втората, значи имате квадрати. Кога имате вака квадрати, косинус на квадрат, синус на квадрат, не ви интересира знакот во кој квадрант е, затоа што и да е негативен, и да е позитивен, кој ќе дое на квадрат, знакот ќе биде плюс. Значи, тука имате едно улеснување, што ме косинус на квадрат или синус на квадрат, не ви е гајле за знакот.
Према тоа, одма одам косинус на квадрат, не ме интересира знакот, врзан сум со 2π, а тоа е x-овската. Овде е врзан со 270, тоа е y-овската, затоа ќе помине во кофункција. Значи, од синус поминува во косинус. Сме го ставиле знакот минус, меѓутоа тој на крај ќе се изгуби, затоа што е на квадрат. Тангенс на квадрат исто ќе се изгуби знакот. И го заменувате, и на крај добивате 2 косинус на квадрат, алфа. Значи, поентата на овој пример е тоа што кога имате на квадрат, кога имате на квадрат, знакот се губи, минусот се губи, така да не е проблем дали ќе водите сметка за знаците или не. Но само во таа ситуација. Во другите, опасно е и мора да внимавате на знакот на тригонометриската функција да биде во соодветство со знакот на таа функција во соодветниот квадрат. Нареден пример, даден е изразот и датено е синус алфа и уште е дадено дека алфа плюс бета е пи половина. Значи, овде имате два акли, едниот е алфа, другиот е бета, треба се присметам тој израз. Бидејќи имате синус алфа даден, од што му имате синус, по формула 1 минус синус на квадрат, значи, наоѓате колко е косинус алфа, тоа е 4/5. Понатаму, веќе имате синус и косинус, можете да пресметате косинус од алфа врз синус алфа, тоа е 4/3. И при тоа, пошто аголот е во први квадрант, од 0 до пи половина е во први квадрант, котангенс во први квадрант е поголем од 0 и котангенс од алфа е 4/3. Тангенс, значи ние веќе ги одредивме овие две функции, што се врзани со алфа. Сега ни треба тангенс од бета и косинус од бета да најдеме, односно функциите кои што се врзани со бета. Имајќи предвид дека алфа плюс бета е пи половина, тогаш бета е пи половина минус алфа. Па сега, тангенс од бета е тангенс, наместо бета ќе запишете пи половина минус алфа, па сега ќе преминете од тангенс во котангенс, пошто сте врзани со y-оска, а сте во први квадрант, така да котангенс од алфа ќе ви остане. А котангенс од алфа веќе го имате пресметано 4/3. Понатаму, косинус од бета е косинус од пи половина минус алфа, се врзувате со y-оската, сте врзани овдека, така да овдека е синус од косинус од пи половина минус алфа, тоа е синус алфа, а тоа е 3/5. И сега веќе ги имате сите функции и можете да ги замените вредностите, да извршите собирање и оземање што треба. Што ќе се скрати, ќе се скрати, ќе добиете 11 врз 29. Да се упрости изразот. Значи, ова синус од пи минус алфа, значи аголот алфа се наоѓа во третиот квадрант. Во вториот квадрант, затоа што имате пи минус алфа. Затоа што сте врзани со x-оската, синус од алфа ќе остане. А во втори квадрант синусот е позитивен, така да останува плюс. Тука не е напишан плюсот. Е сега, внимавајте овдека тангенс од алфа минус пи половина. Ова прв пат ви се јавува. Цело време имате дали пи половина, дали пи, дали 180, дали 180 напред, а после е аголот. Сега прво е аголот, па е ова. Оваква ситуација, значи, ја нагласам, минус вадите напред, за да ви дојде прво пи половина минус алфа. Значи, кога вадите овој минус напред, а што ќе го извадите минусот, пошто од негативен, пошто тангенс функцијата е непарна, тој минус ќе излезе напред. Косинус од 3/2 плюс алфа, тоа е еднакво на синус од алфа, и повторно за котангенсот имате слична ситуација, пошто и котангенсот е непарна функција, тој минус ќе излезе надвор и ќе биде котангенс од алфа. И на крај се врши кртењето и се добија 1. Поентата, сакав само да објаснам за ова, значи уште еднашка, кога имате прво алфа минус пи половина, а не пи половина минус алфа, вас ви треба пи половина минус алфа, значи, у таква ситуација го вадите минус од напред, но тоа е за котангенс. А ако беше овдека косинус, тогаш косинусот е парна функција, па тогаш само ќе измените внатре, а немаше да се јави минус. Да се упрости изразот. Значи, синус од алфа минус синус од алфа минус 90 минус синус од алфа плюс 180 и така натаму. Кога што гледате, еве повторно таква ситуација.
Значи, први алфа, а вас ви треба да биде втор алфа. Затоа, значи, знакот напред, пошто е синус, непарна функција, знакот напред ќе осмените, од минус ќе стане плюс, а внатре ќе стане 90 минус алфа. Овде, од минус ќе стане плюс, а внатре ќе биде 180 минус алфа. Овде од минус плюс, па ќе биде 270 минус алфа, и овде од минус плюс, биде 360 минус алфа. Ова синус алфа прво да ќе го препишете. Синус од 90 минус алфа е косинус алфа. Синус од 180 минус алфа врзан сме со х-оската, останува синус алфа. А во втори квадрант е позитивен, затоа е плюс. Еве ото е плюс. Синус од 270 минус алфа, тоа е минус косинус алфа. Зошто? Врзани со y-оска, значи од синус идеме во косинус. А се наоѓаме 270 минус алфа е во трети квадрант. А тамо синусот е негативен, затоа овдека минус косинус алфа. И синусот 360 минус алфа, пошто сме 360 на х-оска, значи остануваме на синус, еве го тој синус, а медики сме во четврти квадрант синусот е негативен, еве го тој минус овде. Се ослободуваме сега од знаците и од заградите и гледаме што може да се поништи и на крај се упростува целиот овој израз дека е еднаков на синус алфа. Нареден пример. Значи имате вака, синус по тангенс е поголемо од 0. И сега, во кои квадранти тоа можно? За да ова биде поголемо од 0, ова е производ, имате прв множител синус алфа, втор множител тангенс алфа. Или прва варијанта, двата да се позитивни, значи поголемо од 0, и втора варијанта, двата се негативни. Синусот е поголемо од 0, во први и втори, а тангенсот е поголем од 0 во први и трети. Заедничко решение за ова е први квадрант. Значи во ситуацијата број 1 римско имаме први квадрант решение. Во ситуацијата број 2 синусот алфа треба да е помало 0 и тангенсот алфа помало 0. Заедничко решение е четврти квадрант. Значи и целосно овој израз ќе биде поголем од 0 првото севкупно решение унија второто секундно решение. Значи, синус алфа по тангенс алфа поголемо од 0 само во први и во четврти квадрант. Слично е и со следниот пример, само што овде имате количник, значи, овде заедничко решение кога е количник, исто како производ, само се имате помало од 0. Кога е помало од 0, едно поголемо, едно помало од 0. Значи, овде имате трети квадрант, овде е заедничко четврти квадрант, целиот израз е во трети или во четврти квадрант.